Инаку оваа емисија, покрај тоа што се занимава со македонскиот нарав, се занимава нели со македонската традиција, храна, пиење пред све. Еве малку ќе се позанимаваме денеска со македонскиот панк. Мојот следен гостин има некаде 25 годишно искуство во навивање, значи и 20 годишно искуство во бендови, позната скопска фаца, скопска урбана легенда, мојот човек Жица. Пратете, на здравје, ова е македонштина.